Добар ден на сите почитувани претставници на медиумите. Денеска поднесуваме кривична пријава до Основното јавно обвинителство против директорот на Прилепската гимназија Мирче Ацев, Киро Николовски, кој пред очите на целата јавност изврши тешка злоупотреба на службената положба и овластување. Наместо да ги заштити децата од партиски злоупотреби, што му е должност, Николовски самиот, преку партиски говори во гимназијата, ги поттикнувал учениците на протести, на кои што се шири национална омраза. Покрај пријавата за директорот на Прилепската гимназија, истовремено поднесуваме кривична пријава против Жарко Темелковски, директор на Средното општинско училиште Ристе Ристевски Ричко, за истото дело. Надлежните институции мора да постапат по вакви груби злоупотреби на учениците во партиски цели. Никој не смее да ги злоупотребува учениците за партиски интереси. Денеска ќе побараме и итно свикување на вонредна седница на Советот на општина Прилеп, на која што мора да присуствува и градоначалникот Маријан Ристевски. Барањето е потпишано од една третина од советниците, што според Законот за локална самоуправа и Деловникот за работа на Советот на општина Прилеп, претседателот на Совет е должен да свика седница. Локалната самоуправа во Прилеп е должна да ги осуди злоупотребите на ученици во средните училишта во Прилеп. Градоначалникот Ристевски не ги спречи прекините на настава за политички цели. Напротив, и ги дозволи. Не ги разрешува директорите на училиштата, со што е и соучесник. Македонија е на чекор до промените што ќе обезбедат правна држава, независни институции и вистински квалитетен образовен процес. Секој кој го прекршил законот ќе одговара. Ви благодарам.